И за секој училиште, меѓутоа се кажа, јас тој во промен го зборува, се случи во едно училиште да се запали училиште за лоша инсталација, дури тие компјутери изгоре. Па прашање се какви конфигурации беа купени, затоа што беше ветувано, се донесе друго, па дело тие седат во подроми. Значи, апсолутно со сека овој што вие кажувате акција ќе се сложам, на пример браво за Коце Трајановски, вака ќе решам, затоа што ги прави улиците во Скопје. Меѓутоа минус за Коце затоа што во предкампања, да не ме сфатиш погрешно, се истрча на улици па ги раскопуваш истите, нели? Дека, не знам, се возел, препоставам сега, кај комплексот банки. Ја раскопа затоа што беше неквалитетно направено одбрзани, затоа што некој, веројатно сега ќе да направи профит, не ја направил 6 или 7 сантими. Но е да погледнеме ситуацијата малку од, како што кажа американците, big picture, да видиме што се случува на национално ниво. Имате, значи, левица, Не, бе, нема левица. Имате две партии кои што едната симулира, тоа се две банди од кои што едната глуми Руси, а другите глумат Американци, и двете се против НАТО. Во ред, имате опозиција, може да кажеме така? Okay. Имате опозиција која што се обидува да победи на избори, така? Па не сум сигурен. Да речеме дека се обидува. И сега оди на избори, оди во кампања. Добро. И на народот, на пензионерите, на земјоделците, на студентите им вика: "Ние ќе укинеме дисперзирани студии." Не ни се свигаат субвенциите, лошо беше што дава компјутери, лошо беше што дава книги, не треба ова, не треба она. Која е таа стратегија? Како можеш ти така да им кажуваш што народот? Само да се докаже, може само. Тоа исто како мене ми залечи како да се обидуваш да се додворуваш на некоја девојка и да ја привлечеш да ја кажеш леле каква грда крава си, ама е фати се со мене. Како може така опозиција да... Има такви сада мази девојки, се палат на такви. Може би има, но ја не сум најшо на таква. Значи, како е можно опозицијата да се труди да го предобие народот, а при тоа да вика ние ќе кинеме дисперзирани, и ЕСП автобусите беше глупа идеја, компјутерите не требаше да се дадат, книги не требало да се дава, плати не требало да се зголемува. Буквално, како може сами да си пукаат у нога? Ме разбира што ме поедата? Знаеш ли целиот проблем? Значи, вака. Ако мене ме прашуваш, ако може да одговорам. Тебе те прашувам. Дисперзирани студии. Дали е нормално во држава, каде што 20.000 студенти за средношколци завршуваат, да отворите 28.000 места за запишување на студенти? Зошто? Која е причината? 90.000. 90.000 завршуваат. Без тоа. 90.000 завршуваат. Каде средношколци? Не, да. 90.000. Не, 19.000 држава, види се. Од цела Македонија 19.000 завршуваат. А отвараат они 28. Провери се информацијата, сега ќе ти кажам зошто. Кај е проблемот? Збориш за правачињава, за одделенција на времето, иако бројот е многу намален. Значи, без една сериозна стратегија во делот на образование, како општество градиме? Ние градиме, нели, IT општество, многу мал број на луѓе се запишуваат. Се обидуваш да ја нападнеш идејата за дисперзирани студии? Не. Се обидувам да те сватам. Не, не, не. Дали си за или против дисперзирани студии? Не можеш, сето не е црно или бел. Не е црно или бел. Не е црно или бел. Знаеш што е црно или бел? Требаше да има дисперзирани или не требаше? Апсолутно да. Ама не во оваа форма и во овој габарит. Во каква форма требаше да има? Значи требаше да направи на сериозна стратегија што на оваа држава и треба. Значи, А не ли мислиш дека оваа држава е преку глава од стратегија, а треба некој да земе, да отиде практично и да реализира нешто? А што ако се покаже за 2 или 3 години дека кецарот е гол, дека оваа стратегија која што е подкрепена со страшна маркетичка кампања, носена со еден ефтин популизам, се покаже тотално погрешна. Тогаш што ќе правиме? После 5 години ќе треба ја ти да седиме студиот и кажеме: "Добро, друже Саше, кај јас грешиме тогаш?" Значи, што е поентата? Не можеш да отвараш сегде се што мислиш. Апсолутно се сложам дека треба да има еден сегмент, да речеме туризам, сличното, да го отвориш универзитетот или факултетот да биде во Охридскиот регион. Земјоделието да го дислоцираш ваму. Значи да направиш една проекција на образование што тебе лично ти треба. Имаме мали проблеми, одиме со пауза за реклами, се враќаме веднаш во емисијата. Пауза за нова голтка кафе и секако реклами. Елипса ТЦС се занимава со продажба на мало на производи од брендовите 5.11 и Хайтек и Магнум. Хайтеч брендот поседува повеќе од 500 производи кои што се продаваат во повеќе од 80 земји во светот, уште попознати под брендовите Хайтеч Аутор. Брендот 5.11 креира супериорни производи за зголемување на безбедноста, прецизноста, брзината и перформансите на службите за безбедност, кои како бренд е граден на основата на издржливост, квалитет и вредност. За
вакви подетални еокардиографски прегледи, порано сме биле принудени пациентите да ги упатуваме во клиника на кардиологија во Скопје. Секогаш добивам бесплатен преглед и совет од мојот матичен доктор. Со новата софистицирана опрема се подобрува квалитетот на здравствената услуга, прецизноста и точноста во диагностицирањето. Не дај Боже да треба да лежите во болница, но ако морате, условите многу значат. Лекувањето не е лесно. Ново добри услови побрзо се оздравува. Со новата најсофистицирана медицинска опрема, сега и невидливото стана видливо. Немаме повеќе тајни во неврохирургијата. Новата опрема ни возможува да третираме повеќе болести, да реагираме побрзо и да спасиме повеќе животи. Здравието е нашето најголемо богатство. Зато инвестираме преку 100 милиони евра за модернизација, компјутеризација и подобрување на условите во 40 здравствени установи во 18 градови ширум Македонија. Затоа што подобро здравство значи и подобро здравје за сите нас. Модернизација на здравството за здрав живот. Новата медицинска опрема представува инвестиција вредна скоро 100 милиони евра и е една од најголемите државни инвестиции во последните 20 години. Со неа македонското здравство доби 5 комплетно дигитални системи за рано диагностицирање на рак на дојка, 32 најсовремени инкубатори со компјутерските системи за следење на прерано родените новороденчиња, 3 нови апарати за ласерско кршење на камен во бубрек, 7 ангиографи за снимање и поставување стентови во крвните садови, 3 апарати за рано откривање на остеопорозата, 59 машини за вештачко дишење, 13 гинеколошки 4D ехо апарати, 6 магнетни резонанси со кои се добива исклучителна прецизност при диагностика на рак и тумори на мозокот, срцето, органите и меките ткива, 12 компјутеризирани томографии со кои се диагностицираат болестите и повредите на разни делови на телото и органите, 1 најсовремен апарат за зрачна терапија на болните од канцер, 20 рентген апарати, 30 биохимиски анализатори за лаборатори риски испитувања, 18 ендоскопски сетови со кои се овозможуваат најсовремени и најмалку ризични хирушки интервенции, како и нови операциони столови, апарати за анестезија, огромен број на инструменти, мониторинг системи за следење на состојбата на пациенти и бројна друга апаратура. Останатиот дел од инвестициите се наменети за изградба и опремување на 17 нови амбуланти, како и реконструкција и доградба на 40 веќе постоечки здравствени установи. Создаваме предуслови за зголемување на способноста и конкурентноста на јавното здравство. Инвестираме во поздрава иднина на македонските граѓани. Александар. Супериорно црвено вино од Болин. Пробајте го виното на македонските кралеви. Болин. На македонските вина. Александар 2008 е добитник на златен медал на најголемиот и најпрестижниот меѓународен надпревар на вина London International Wine Challenge 2010 во конкуренција на 10.000 вина. Оваа награда го издвои Александар 2008 како досега највисоко рангирано вино од Македонија. Во Македонија од секогаш имало интересни љубовни приказни, но една од нив го променила целиот крај и оставила трага врз луѓето што живеат таму. Во потрагата за големите љубови на овој простор стигнав до виното, а велат виното и приказните одат рака под рака. Во потрага по една таква приказна за голема љубов, патот ме води преку Кавадарци, Неготино до Демиркапија. Ова патување ми овозможи две работи. Прво,
да пробам едно од нашите најстари вина и второ, да ја слушнам приказната за Вила Марија. Зад мене е Марија, или Вила Марија. Под незината фасада е сокриена приказната за кралското семејство Караджорджеви. Поточно, за кралот Александар,